Нови 68 случаи на заболени со COVID-19 се регистрирани за 3 дена во Кочани. Третиот бран на коронавирусот зема се поголем замав, односно се зголемува и бројот на новозаразени, но и хоспитализирани пациенти. Министерството за здравство информира дека за 3 дена во Кочани се регистрирани 36 оздравени пациенти и четворица починати. Бројот на активни случаи се искачи на 280. Во изминатите 3 дена од викендот се регистрирани 18 новозаболени во соседна општина Виница. Овде се евидентирани 104 нови случаи активни на COVID-19. Со оглед на фактот дека изминатите неколку денови имаме зголемен број на позитивни случаи во општина Виница, значи денес во разговор со полициската станица ми беа потврдени дека имаме 84 позитивни случаи во Виница и дополнителни 59 кои што се во изолација. Ќе гледаме ситуацијата и понатаму и доколку има потреба, крижниот штаб во општина Виница ќе повторно ќе направи состанок и ќе реагираме со соодветните мерки кои што ги можеме да го крижниот штаб. Инаку, водолот на вакцинацијата во тек е имунизација на лица постари од 75 години со вакцината AstraZeneca, која започна од петокот. Сите повозрастни лица кои што се пријавили имаат закажано термин преку матичниот лекар, а дневно се планира да бидат вакцинирани по 50 лица. Монтажната ковид болница во Кочани од почетокот во ставањето на функција работи со полн капацитет. Односно, хоспитализирани се 35 пациенти кои што имаат потреба од кислород и болничко лекување.